Почитувана директорка, господи Білотинович, почитувані членові на управлю отбор, почитувані гості. Вінувал, я сі имам честа да го отворам ово годинишни настан ГС1, отворени денови, кои се усврнува на еден од клучните аспекти од трговијата, тоа е транспортот и логистика. Самото тоа што ве има во токав број, докажува дека компаниите во нашата земја ги следат новите трендови и континуирано работат на воведување на новите стандарди и новите технологии, а со цел да бидат по-конкурентни на европските и светските пазари. Токму ваквата конкурентност е значајна за една мала економија како нашата, каде што единствен начин за да може да се надпреваруваме со големите светски играчи е нашиот квалитет, но само доколку се следат светските правила и трендови. Реалноста е дека домашниот пазар е ограничен за нашите компании да може да остварат економија од обем и да остварат сериозен развој и раст. Поради тоа, единствената алтернатива е извозот како алатка за континуиран раст и на кој што веќе вие работите и дека постојат одредени правила кои што мора да се почитуваат при ваквиот извоз. Овие правила не се наметнати за да се ограничи или спречи извозот, особено во Западна Европа и во Америка, туку да се овозможи извозот, кооперативноста, дистрибуцијата, да течат на најлесниот и наједноставниот начин со претходно утврдени правила и стандарди. Главната улога во дефинирањето на ваквите стандарди има глобалната ГС1 организација, која преко нивниот представник во нашата земја ГС1 Македонија во последните 25 години континуирано врши обуки на компаниите и им дава постојана поддршка. Заложбата на владата, а и на сите граѓани, е нашиот влез во Европската Унија. Меѓутоа, доколку и влеземе во Европската Унија, тоа не гарантира сигурен пласман на домашните производи, ниту пак гаранција дека ќе се продаваат на сите европски пазари без соодветни промени во начинот на водење и управување на бизнисите. Воведувањето на иновации, промената на начинот на дистрибуција, квалитетот на производите, како и почитување на европските стандарди, се основата да сакаме долгорочен успех на македонските компании и на странските пазари. Тука ми се осврнал и на еден многу важен сегмент од денешната реалност, а тоа е електронската трговија. Електронската трговија ги руши воспоставените физички бариери меѓу државите и граници и е моја алатка со која сметам дека нашите производители можат да бидат конкурентни. Впрочем, со добра маркетинг и интернет кампања, светска компанија, како например Coca-Cola, може да има ист проблем до потрошувачите, како и било која наша домашна мала компанија. Затоа, при моите отворени средби, отворен ден во Министерството за економија, ја и кога одам да ги посетувам бизнесмените, ги советувам да имаат предвид овој многу важен сегмент од трговијата и да работат континуирано на нивното онлайн присуство. Ќе се запрашате што има тука поврзаност меѓу овој сегмент и денешната тема. Онлайн трговијата е базирана врз воспоставен синџи на транспорт и дистрибуција, кој што не би бил можен без прихвата да постојат стандардите кои би ги прифатили сите компании во светот и би овозможили непрекинат проток на производите. Поради тоа, првиот чекор за нашите компании е да успеат да се приклучат и да ги промовираат своите производи преку големите онлайн пазарни платформи како Amazon, eBay, Alibaba и така натаму. Дел од вас веќе го права тоа, но треба да се размислува исто така дека мора да се направи и прифатење на светските правила за означување на производите, пакетите и палетите. Тука би сакал да посветам повеќе внимание на трендовите. Светските трендови укажуваат дека се почесто купувачите купуваат онлайн и дека трговијата е на добар пат да ја престигне физичката трговија во скоро време, ако тоа може би не се случи во последна година. Едно од моите главни залагања, како заменик министар во Министерството за економија,
Возов работиха со Министерството за финансии е да овозможиме на македонските компании да го користат PayPal како начин за наплата, што директно ја отвара можноста за продажба на македонските производи на светските пазари и електронски продавници. Ексклузивно да ви кажам, веќе се остварени контакти и сме во комуникација со PayPal. Друг тренд е дека самиот концепт на производи на физички локации се намалува и самото купување, се сведува на неколку кликови на компјутер или мобилен телефон. Овие трендови во моментов се присутни во поразвиените земји, а прашање на време е кога тие ќе се пренесат и кај нас. Самото тоа што овие трендови се уште не се доволно имплементирани, не дозволува можност да ги проучиме начините како да ги имплементираме и секако да се анализираат грешките кои били направени во другите земји, бидејќи од грешките нали се случи. И тоа на некој начин ќе ни даде конкуренцијска предност како држава. Тоа што она треба да направиме, да ги преземеме иновативните и модерните идеи од развиените држави и ваквиот начин на функционирање на трговијата и дистрибуцијата да ги примениме кај нас. Нашата влада може да возможи поддршка во секој сегмент, но самите промени компаниите мора да ги направат лично. Затоа ме нарадува што гледам во агендата дека денеска ќе имате можност да се слушнат дел од нашите компании кои преку примери кои ги имплементираат ESG на стандардите и како тоа овозможува олеснување на нивната интероперабилност и кооперативност со трговските партнери во светот. Ви посакувам успешна и плодна работа денеска и со сеќавање понатаму.